Двајца починати, девет нови пријами и само 4 испишани и оздравени пациенти покажува последната ковид статистика во Штипската болница. Вкупниот број ковид позитивни пациенти таму сега е 64. Од нив дури 44 се со потешка клиничка слика и се на кислородна поддршка, а вакцинирани се 17 лица. Извршени се 54 амбулански прегледи, а 8 ковид позитивни лица дошле во дневната болница. На инфективното одделение се 54 пациенти, па слободни се уште 4 места. На кожното одделение пак има 8 ковид позитивни пациенти, а слободни се само 2 места. Информира портпаролот на клиничка болница Штип Марина Шуманска. Со оглед на тоа што голем број од пациентите се на кислородна поддршка, сега веќе користиме над 1 тон кислород. Просечно користиме околу 1 тон и 200 килограми, но количеството се движи помеѓу 1 тон и тон и половина. Информираше директорот на клиничка болница Штип доктор Ален Георгиев. Во Обшта болница Кучани пак нема значителни разлики од вчерашната ситуација. Нема оздравени и испишани пациенти, ниту починати или новопримени. Вкупниот број ковид позитивни пациенти во болницата е 13. Овде не е голем бројот на пациенти на кислородна поддршка, но значително е висок бројот на вакцинирани лица. На кислородна поддршка се само двајца пациенти. Вакцинирани пак се повеќе од половина, односно 7 пациенти. Аларм за исполнетост на болницата нема, имајќи предвид дека во моментов е исполнета само половина, има дури 14 слободни кревети, информираат од болницата. Последната статистика на Министерството за здравство пак покажува 476 нови случаи на COVID-19, што е 15% од вкупниот број направени тестирања. Во Кочани има 13 нови случаи, во Штип 11. Во другите градови од источниот регион бројот се движи од 1 до 3 нови случаи. Оздравени пак се 279 пациенти, од кои 8 се од Штип, 6 од Кочани. И бројот на оздравени во другите градови од источниот регион се движи од 1 до 3. Во последните 24 часа починале 9 лица на возраст од 40 до 88 години. Бројот на активни случаи во источниот регион е 817. Најмногу има во Кочани 236, па во Штип 222. Бројот е трицифрени во Делчево, каде има 124 активни случаи на COVID-19. Во Пехчево и покрај тоа што се уште има најмалку активни случаи, бројот порасна на 15. До сега коронавирусот кај нас го прележале 210447 лица. Оздравеле 194625. Починале 7367 лица, а во моментов има 8455 активни случаи.